Почитувани, пратениците и целата јавност, денес слушна државничко обраќање на председателот Пендаровски со значајни пораки во рамки на неговите уставни надлежности. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го поздравува тоа што председателот Пендаровски цврсто стои зад политиките кои значат европски вредности дома, кои го јакнат стратешкото партнерство со Соединетите Американски држави и водат до полноправно членство во Европската Унија. Председателот Пендаровски го потенцираше значењето на почетокот на преговорите со Европската Унија, што се случи оваа година по државничките одлуки на премиерот Ковачевски, коалицијската влада и мнозинството во Собранието. После 17 години стоење во место, конечно започнавме преговори со Европската Унија. Скринингот е во тек. Уште поважно, започнавме преговори со заштитен македонски јазик и идентитет. Потврда за тоа е подпишувањето на договорот Фронтекс. Пратениците од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и парламентарното мнозинство се особено горди што се дел од овој процес. За разлика од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кои што хистерично шире алаги и невистини за наводна асимилација и бугаризација, кои што падна во вода. За опасноста од популизмот, дезинформациите и лажниот патриотизам предупредува и СДСМ веќе подолг период. Подпалувачките политики на левица, која има земено во заложништво ВМРО-ДПМНЕ, се сериозна закана. Одговорност на сите пратеници е да се направи и последниот исчекор, уставните измени. Не смееме да дозволиме самите да се блокираме, туку целосно да го заокружиме процесот до полноправно членство на Унијата. Блокадите на опозицијата во Собранието, но и надвор од него, конечно треба да запрат, тие се неодговорни на штета на граѓаните и на државата. Потребно е обединување на сите обштествени и политички чинители околу европскиот пат на земјата. На оваа линија ги цениме и апелите на председателот Пендаровски. Благодарам.